Рак Лаво. Оваа пролет ќе те потсети на твојата вистинска сила. Ова е твој момент да се истакнеш, да преземеш иницијатива и да го водиш својот живот во насока што те исполнува. Работа и финансии. Во кариерата ќе имаш можност да блеснеш. Твојата самодоверба ќе биде силна, а околината ќе го забележи тоа. Можно е да добиеш нов проект, повисока позиција или дури и да започнеш нешто свое. Совет: не се плаши од предизвици. Искористи ги за да докажеш колку вредиш. Љубов и односи. Љубовниот живот ќе биде возбудлив. Ако си во врска, ќе внесеш повеќе страст и динамика. Ако си слободен, можеш да запознаеш личност која што ќе те фасцинира, но внимавај да не влезеш во однос само поради привлечноста. А совет е да бараш љубов што е вистинска, а не само спектакуларна. Здравје и енергија. Ќе имаш многу енергија, но треба да внимаваш да не се преоптовариш. И совет е да пронајдеш баланс помеѓу активностите и одморот. И заклучок за овој период е дека е време за големи чекори. Пролета ти носи успех, но и потреба да се фокусираш на вистинските вредности. И успехот е поголем кога се споделува. Ви благодарам.